Jubilejni 50 godini postojenja odbeleža međunarodni od horski festival Tetovski horski odzivi Teho. Ova manifestacija i Tetovo već 5 decenija se domaćini na stotici horovi i ljadnici horisti od celiot svet i mjesto kada se ispolnile golem broj novih horski pesni koji zazele značajno mjesto u ovoj vitna muzika. Vikendov vo Tetovo na dvete festivalski večeri vo Centarot za kultura Илјо Антески Смок, како и во соборниот храм Свети Кирил и Методи, настапија вкупно 17 хора. На општо задоволство на организаторот, а исто така и нашите сограѓани, Тетовските хорски одзиви го потврдија своето постоење овие 50 години, затоа што Тетово е навистина бренд на градот и се надевам дека во иднина треба да прераснем во институција, затоа што ние сме единствен фестивал во републиката кој што обслужува и ја негува хорската музика. Нашето постоење е оправдано овие 50 години, бидејќи сме двигател на хорското движење во Македонија, создавање на нови композиции, а се разбира и центар на хорските збиднувања на Балканот. Се надевам дека во тоа успеевме, благодарение на сите оние луѓе кои што се вградија во фестивалците овие 50 години. Искрена благодарност до сите и се надевам дека и следните помлади генерации ќе тргнат по овој пат кој што го негуваме ние. Без историјата и сегашноста нема иднина, така да ние на некој начин правиме свој придонес во афирмација на хорската музика. И овој пат дојдува 14 хора од Македонија, 3 хора од соседството од Србија, Косово и Албанија. Имавме за прв пат хор од Нов Зеланд, македонски хор од Нов Зеланд. Сето тоа зборува дека Техо живее и се надеваме дека така ќе биде. Годинава генерален покровител е председателот Стево Пендаровски, кој се обрати преку видеопорака. Со цел да ја возобнови долгата традиција на хорско пеење кај нас, фестивалот прерасна во значајна манифестација не само за градот Тетово, туку и за македонската култура воопшто.